се движиме по патот кој води до селата Трново и Магарево и продолжува кон хотел Молика на Пелистер. Трново и Магарево, две села, една планина, илјада доживувања. Таму каде што планината и традицијата живеат заедно, Трново и Магарево, блиску до Битола, длабоко во природата. Трново и Магарево. Под Пелистер, над секојдневието. Два бисера под Пелистер, Трново и Магарево. Во селото Трново денес живеат околу 200 жители, а во селото Магарево околу 80. Селото Трново и соседното село Магарево се споени и само местното население знае каде е границата или каде е последната куќа на едното и каде се првите на другото село. Во селото Магарево постои црквата Свети Димитри, изградена во 1835 година. Во селото Магарево има околу десетина непресушни чешми. Подпелистерието уште не го кажало последниот збор за развој на туризмот. Во селото се наоѓа познатата црква Успение на Пресвета Богородица, изградена во 1854 година. Во селото Магарево постои и црквата Свети Ѓорѓи. За време на Првата светска војна низ селото се протегал фронт. Така, сите три цркви биле уништени, а при повлекувањето на бугарската војска, црквите биле плячкосани од бугарските војници. Денешниот храм Успение на Пресвета Богородица во селото Трново бил изграден во периодот од 1928 година до 1934 година на темелите на старата црква. Во атарот на селото Дихово постојат два бункери, кои потекнуваат од Првата светска војна. Црквата Успение на Пресвета Богородица на 28 август, Голема Богородица, е посетена од многоброен народ. Селото Магарево се наоѓа на 1080 метри надморска височина, на 8 километри западно од Битола. Селото Магарево било мало село, но кон крајот на 18-тиот век се доселиле многу влашки фамилии од Москополе, денешна Албанија. Се населиле и голем број на интелектуалци, лекари, трговци и занаетчии. Било отворено основно училиште и полугимназија, и посебно женско училиште. Нагорната линија на развој била нарушена во Првата светска војна, кога селото било разрушено. Во дворот на црквата Света Богородица во Трново се одржуваат манифестации од меѓународен карактер. Трново и Магарево, бисери под Пелистер. Овие села не се само туристички дестинации, тие се жива меморија на Битола, на стариот дух, на влашкото население, на македонската традиција, на печалбарите, на верата и историјата. Во нив чувствуваш дека времето не исчезнало, туку се е смирило. Овие две села се познати по чистиот воздух, тишината и зеленилото. Многу викенд куќи и мали сместувачки капацитети се идеални за одмор во природа, далеку од градската врева, но блиску до сите потребни услуги. Пелистер непобитна атракција, а Трново и Магарево се природни влезни врати кон Пелистер. Трново и Магарево, бисери на Баба планина. На живописните падини на Баба планина, недалеку од Битола и во непосредна близина на познатата Пелистерска бајка, се наоѓаат двете прекрасни села Трново и Магарево, богати со историја, традиција и природни убавини. Овие села претставуваат совршено богатство на брзиот ритам на секојдневието и нудат Кој треба, да? Овие села претставуваат совршено бегство од брзиот ритам на секојдневието и нудат вистинско уживање за љубителите на планината, културата и духовниот мир. Трново, хармонија меѓу историјата и природата. Селото Трново познато по својата стара архитектура и потрагите од македонските, влашките и европската културни традиции, претставува место со уникатна атмосфера. Неговите камени куќи, зелени дворови и тесните улички го чуваат духот на минатото, а мирот кој владее таму го прават идеално место за одмор. Во близина се наоѓаат бројни пештери, патеки што водат кон Пелистер. Природата што плени со својата свежина и чистиот воздух, како и прекрасни видиковци, од кои се гледа Битолската котлина. Трново е познато по својата црква Свети Никола, архитектонски и духовен заштитник на планинското село. Магарево, врата кон Пелистер. Едно од најстарите села на Баба планина. Со своите широки погледи кон планината, чистите извори и богатата историја, Магарево е вистинска ризница на традицијата. Селото е познато по своите старовлашки куќи, по некогашните занаетчиски семејства и по црквата Свети Димитрија, која со својата архитектура, духовност, претставува непроценливо културно наследство. Од Магарево започнуваат повеќе планински патеки кои водат кон срцето на Националниот парк Пелистер, идеални за рекреација, фотографии и љубители на авантури.